Делчево. Од Министерството за локална самоуправа ке бара 9 милиони денари за реконструкција на стариот пат до селот Звегор и за набавка на машини за метење и одржување на јавниот простор. Реконструкцијата на патот до Звегор со постојните краци е инвестиција вредна 6 милиони денари, од кои на големиот дел ке се бара преку програмата за рамномерен регионален развој. Ова е една болна точка на жителите на тој потек, поточно тоа е населба Звегорска река, каде што жителите од самото остварање на населбата до ден денес немаат соодветен пристапен пат. И тој пат го е стар пат од Делчево до село Звегот, за да можеме да им го олесниме пристапот кон своите домови и да го решиме ова болно прашање, кое што е повеќе од 30 на години. Ова е должина негде од околу 700 метри. Од истото место ќе се бараат и 3 милиони денари за набавка машина за метење и одржување јавен простор. Ние веќе во нашата општина имаме една таква машина која што ја купивме пред околу 3 години, со што хигиената се подигна на повисоко ниво, но сметам дека со оваа машина ќе можеме освен центарот на градот да вршиме метење на улиците и во другите делови од градот, односно во другите реони, во Милков Брдо, Ново Делче и така натаму, за да комплетно оваа услуга биде до сите граѓани на нашата општина. Двата проекти се подржени од страна на советниците, а учеството на општина Делчево е по 10% од предвидената вредност.